Белички вести. Добро утро, почитувани жители и членови на Дигитална Белица. Белица 5.0, слободна едукативна територија која ги поврзува знаењето, технологијата и заедницата. Вие ги следите Беличките вести. Денес ги издвојуваме најважните настани и активности кои го одбележаа месец мај во нашата заедница. Дигитална Белица продолжува да расте. Во текот на месец мај бројот на членови се зголеми на 67. Белица 5.0 и во текот на мај остана на врвот на Хајфа платформата, потврдувајќи ја својата улога како предводник на дигиталните заедници. Нашата работа доби и меѓународно признание. На главната страница на Хајфа платформата, Белица 5.0 официјално е претставена како прво дигитално село. Ова признание покажува дека и една мала заедница може да биде пример за големи идеи и успешна примена на современи технологии. Во текот на месецот беше реализирана и втората дигитална финансиска трансакција во рамките на Белица 5.0. Предлогот за изработка на електрична инсталација во Светионскиот дом во Белица успешно помина низ процесот на дигитално гласање. Беше постигнат кворум од над 50%, а сите членови кои гласаа дадоа едногласна поддршка, 100% од гласовите беа за. Изведувач на работите е Игор Ѓорески, кој ќе ја реализира електричната инсталација согласно договорениот план. Со ова Белица 5.0 уште еднаш покажа дека дигиталното одлучување може да резултира со транспарентни проекти. На 24 мај беше отворена третата по ред летна школа Македонија 5.0. Школата има за цел преку знаење и современи технологии да ја зајакне дигиталната заедница. Веруваме дека знаењето е најдобрата инвестиција за нашата заедница. Во рамките на школата беше организиран и символичен фудбалски турнир со кој го најавивме претстојното светско првенство во фудбал. Во уредувањето на теренот помогна Дарко од населбата Мешкоец, додека професионалното обележување го извршија Љупче Матески и Раде Момироски. Сега да го погледнеме прекрасниот Белички стадион. На головите беа поставени и мрежите, пошто следуваа натпреварите. Не е важно каде си. Ниту што правиш. На теренот видовме фер игра, спортски дух и многу насмевки. Камерите забележаа и прекрасен гол за време на играта помеѓу децата од Мурговци и Костевци. Со овој турнир Белица 5.0 символично го најави најголемиот фудбалски настан во светот. По завршување на натпреварите, летната школа продолжи во неформална атмосфера на која беа прикажани едукативни филмови за подобрување на финансиската писменост. Доколку не можевте да присуствувате, може да ги погледнете филмовите на YouTube каналот Македонија 5.0. Во прекрасна атмосфера Белица достојно го одбележа празникот Александрија. Настанот беше организиран од фамилијата на овогодишниот кум Дејан Костески. За кум на Александрија за 2027 година беше избрана фамилијата на Даме Дамјановски. На 7 јуни во Белица ќе се одржи културната манифестација Екокултура, посветена на подигнување на екосвеста кај најмалите за значењето на пчелите, природата и животната средина. Потсетување до сите членови на Белица 5.0. Во тек е гласање за поддршка на изградба на систем за наводнување на полето и градините во село Белица. Гласајте и бидете дел од одлучувањето. Временска прогноза. Понеделник, сончево и топло време со утринска температура од 11 степени, додека дневната температура ќе достигне до 27 степени. Вторник, сончево со умерена облачност. Утринската температура ќе се движи околу 10 степени, а максималната дневна ќе достигне 25 степени. Среда, променливо облачно со сончеви периоди. Минималната температура ќе биде 11 степени, а максималната 26 степени. Жителите и посетителите на Белица ќе можат да уживаат во пријатни временски услови, погодни за работа на отворено, прошетки и рекреација. Ова беа беличките вести од Слободната едукативна територија Белица 5.0. Ви посакувам пријатен и успешен ден. Белички вести.